Какви се реакциите во меѓувреме во Германија, како официјален Берлин ќе реагира на овој начален договор помеѓу Турција и Европската Унија? Го прашувам Горан Момировски во живо од Берлин. Горан, кои се првичните реакции во Германија? Како Берлин ќе се однесува понатаму во разрешувањето на оваа мигрантска криза? Да, Бети, различни сигнали, различни позиции овде во Германија во врска со договорот кој што е начално постигнат, кој што треба да биде потврден на наредниот самит на Европската Унија. Меѓутоа, од она што може да се види денес и вчера како реакција во германската јавност, владата на Меркел ќе има сериозни проблеми да ја убеди Германија дека договорот со Турција е добра основа за решавање на најголемата бегалска криза по Втората светска војна во Европа. Дел од влијателните членови на германскиот конзервативен блок, предводен од Меркел, се против на договорот за безвизен режим на патување за грчките, за турските граѓани како предуслов Анкара да ги запре бегалци да доаѓаат во Европа, на пример. Тие бараат пред ваков договор да биде постигнут Европската Унија, Турција да биде прогласена за безбедна земја, статус кој што сега го имаат сите балкански држави, со што објективно драматично ќе се влошат можностите Брисел и Анкара да постигнат договор за бегалците наредната недела. Доколку Турција добие ваков статус, тогаш сите идни братери на азил кои доаѓаат оттаму нема да може да добијат азил во Германија, на пример, и ќе биде без проблем депортирани назад во Турција. Предно во однигна ваквите ставови во Германија е Баварската христијанско-социјална унија CSU, која што е сестринска партија на CDU на Меркел, која што пак јавно се сомнева во можноста Турција да го исполни другиот дел од договорот, а тоа е да се забрза приближувањето на Турција кон Европската унија, односно да се исполнат критериумите од Копенхаген, на пример, и со тоа Турција да стане членка на Европската Унија, нешто што овде, дури и кај владеачката CSU, е спорно како можност со оглед на сите проблеми кои што ги има Турција во рамки на демократско владење, проблеми со медиумите и така натаму. Генералниот секретар на CSU, Андреас Шуер, вели дека тој интензивно би сакал да разговара за оваа точка со канцеларката Меркел, што навестува дека иако Германија беше таа што го иницираше планот за Анкара како главен фактор да се запре бегалската криза, сепак најпрвин Германија ќе мора дома да ги расчисти дилеми околу договорот со Турција пред тој да стане важечки во рамки на Европската Унија. Ве слушнавме различни се реакциите во Германија, секако и големи притисок од врз канцеларката Меркел. Меѓутоа проблемот е во тоа што сепак овие бегалци, на пример во делот на границата меѓу Македонија и Грција, нели има околу 15.000 во моментов, сите крајната дестинација на сите им е Европа, секако Германија. Имали било какви информации можеби во медиумите како Германија би се однесувала кон овој план со оглед на тоа што сите ја посакуваат Германија за крајна дестинација? Очигледно е дека канцеларката Меркел, иако е под силен притисок, особено пред наредната недела три избори во три провинции во Германија, секако рейтингот на владеачката CDU на Меркел е во блага опасност, би рекол, поради порастот на рейтингот на десничарските партии кои што имаат една антиимигрантска реторика, сепак очигледно дека Меркел нема да се откаже од хуман третман, од хуманитарна заштита за бегалците кои што дојдат во Германија, но во исто време ќе се обиде да го намали нивниот број. Вчера, на пример, портпарол на германската влада рече дека запирањето на балканската рута не е опција за Германија, ми тоа видовме дека денеска тоа се случи. Се работи за една комбинација од политички мерки и од хуманитарни мерки во кои што, како и сите други влади во Европа, предпоставувам и германската, ќе се обиде да го заштити својот рейтинг, својот имиџ во јавноста, да не дозволи јавноста да помисли дека Германија ќе продолжи во недоглед да прима милиони бегалци од Сирија, Ирак, Афганистан главно, а во исто време да обезбеди соодветна хумана заштита на сите кои што бегаат од конфликтите на Блискиот Исток. Да спомна, бети 15.000 луѓе во границата помеѓу Грција и Македонија. Да не се лажеме, се работи за огромен број на луѓе кои што во наредниве месеци, години ќе се обидат да дојдат до и до мене, кои што ќе се обидат да преминат од турските кампови, односно камповите за сирийските бегалци во Турција. Во моментов таму има над 2 милиони сирици. Тешко е да се очекува дека Турција ќе може да ја заштити целата своја граница, целиот тој простор помеѓу Турција и грчките острови, за да ги запре бегалците да дојдат на европско тло. И очигледно е дека решението
не може да биде да дојде веднаш, дури ако се исполнат сите оние услови кои што ги бара Грција, тоа е визна либерализација, 3 милиарди евра за почеток, пари за поддршка на сирските, на кампови за сирски бегалци и за образување приклучувањето кон Европската унија. Очигледно е дека се работи за огромен проблем, кој што во наредниве месеци може да донесе нови 100.000 бегалци, кој што не може да биде решен само со учество на Турција. Доколку нема договор внатрешен во Европската унија, сите земји да ги примат оние кои што ќе поминат на Европско тло, на тло на Европската унија, тешко може да се очекува дека и Македонија во тој контекст на некој начин ќе се спаси од маката што сега ја има како дел од таа балканска рута.